Напредуваат работите за изградба на улицата Искра, крак исток во населбата Усова Чешмах, како една од 11-те локални улици во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги. Изведувачот Ленди Груп, избран според процедурите на Светска банка, деновиве ги поставува рамниците, а за наредниот период е најавено асфалтирање. Источниот крак од Искра е со должина од 200 метри и ширина од 5 метри. На теренот предходеше уредување на канализацијските шахти и изградба на подпорни зидови на најголемиот дел од улицата. Од двете страни на овој крак се проектирани тротоари со вкупна површина од 481 метар квадратен, кои што ќе бидат поплочени со бетонски павер елементи. Изградбата на оваа улица чини околу 4 милиони денари. Паралелно засилено се одвиваат работите и на улицата Кирил и Методи, каде ќе се асфалтираат 4 крака во вкупна должина од 732 метри. Единица за имплементација на проекти од Светска банка пре Министерството за транспорт и врски минатиот месец го објави вториот повик со кој се очекува да биде избран изведувач за реконструкција на улиците Гошо Викентиев во должина од 243 метри и Раде Кратовче во должина од 543 метри во Кочани.